Да се зголеми предноста на Бучин Јака во дуелот со Чепел. Сега уште еден дуел во кој што очекуваме победа. Гари Модосјан ги брани боите на Бучин Јака против Јанош Вориш, 26-годишниот унгарски шампион. Нема меѓународни постигнувања, но станува збор за еден стабилен борач, кој, според наше уверување, би требало да потклекне пред налетите на силниот Гари Модосјан. Почеток на борбата. Ова е категорија за борачи до 82 килограми. Водиме со 13 спрема 9. Се извинувам, 15 спрема 9. Во вакви возбудливи моменти ќе простите ако се провлечи некоја грешка. Постојано настојувам да ги контролирам поените, па да ги доделам бодовите, па така се греши, но добро е, водат нашите со 15 спрема 9, а ќе ја зголемат таа предност по овој настап на Гари Модосјан, кој храбро го почна дуелот, освои два и сега уште два, вкупно четири поени. Тече втората минута. Публиката и натаму ги бодри нашите шампиони. Беа изненадени, фрапирани од глетката овде во салата. Не очекуваа ваква посета. Не знаат унгарците колку радовишани го сакаат борењето, колку им е тоа на срце. Модосјан во нов атак, нова офанзива. Се обидува унгарецот да го поткрене, но тешко може тоа да го стори. Модосјан го дозволи, но го доведе во туш позиција противникот и освои два поена. 6 спрема 0. И тој тргнува по стапките на својот постар другар Верхушин. У, каква акција! Воодушевување во гледалиштето. И крај на борбата. 2 и 2, вкупно 10, 10 спрема 0. Иста победа како Верхушин. Технички туш, победа на нашиот репрезентативец, на нашиот претставник и сега водиме со 19 спрема 9. Повторно она прекрасна акција на Гари Модосјан. Добро е, се надзира победата и тоа со уверлива разлика.